Е, снимам се. А и со камерата снимаш се? Да, бе, да, мора. Што да правам? Ај сега ќе пробам. Просто. Што да знам. Што да знаеш, бе, ти? Јас. 6 плус 7 не е еднакво. Плус 7. По. Па по 2 е еднакво на 23. Ајде така нека биде. 26 ќе биде така. Или као, Да, као? Грешам, 26. Да, 26. Што као, као? Што, а, да, не, а, да, да, дека да, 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 треба да е ко 7 по 2 плус 6. Чекај, ова е 20. Ај, може 20 да го пробаме. Мислам дека 20. Тоа е оптимално. Ама не, уствари. Ако нема двојка, тогаш ова, да, нема двојка, ова е многу без веза тогаш. О. Тогаш ама има два слота потрошивме. In the solution, but in the wrong spot. Како куре еднаквото in the wrong spot? Е, па, тука има троцифрен или едноцифрен. Да, ама нема шанси да е едноцифрен, што има множење. Значи, би заклучил дека два двоцифрени броја помножени прават троцифрен. Да, најверојатно. Ај, два, не, нема двојка. И нема ни една од овие бројки. Четири, окей, нема ни нула. 41 по 5. Не знам. По двоцифрен ми треба. Затоа идам со ниски. Сега кај ми е, 13 по кој број? Нема двојка. По 13. Че, колку ќе биде ова? Не, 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 не. Не, уствари, не, а, треба со едноцифрен, да, бе, да. Значи, ќе идам со поголем број сега, ко 59. Да. По 3, таман, мислам дека. Тоа ти е ко 177, еве, по 3. 59 по 3 само напиши. Да, 177, ама нема седмица, неќе. А, нема седмица. По 4 ќе биде 200 плус, колку е? 36, 236. Не, не снимам двојка. По По 5? По 295. Тоест, не, не работи. По 5. Не? Не, бе, ко 300 и нешто ќе биде 59 по 5. 59 по 5. 50 по 5 е 250. 9 по 5, да, 294, не, 295, така. Да. Не, 59 ми е лош почеток, изгледа, ќе почнам со четворка, за поише да е рендом. По 8, колку ќе биде? Ко 48, чекај. 40? 320. Плус 72? 399 е тоа. Ај да го пробаме тоа, бе. Ако има деветка во решението, ќе дознаем. Шо? Doesn't compute. Како и двајцата погрешниот одговор? 200, колку е? Не, бе, брат. Дали е 209? Не, чекај, 4 по 8, тоа е 300. Не, 320, да. 320 плус 9 по 8 е 72. 72. 392, така, бе. Фак. Шо ни е, брат? Не, не, не треба. Окей, има осмица, има осмица. Чекај малце, чекај малце. Чекај малце. Чекај, сега дознаваме нешто интересно. Значи, значи не е таму еднакво. Едноцифрен број е, има множење тука. Значи мора да делиме потоа. Тој, о, да, значи, да. Двоцифрен по, не, ама не, по не е то, леле. Значи, па како е по нула, по еден, нема нула, чекај. Не може да е, окей, не може да е четирицифрен број. Ова е ужасно, брат, што? Значи, по не може да е тука, нема шанси, бидејќи тогаш ќе испадне двоцифрен. Значи, по е тука, значи, едноцифрен по двоцифрен, делено на едноцифрен. Па да, па да. Значи, ќе биде едноцифрен. Еден, може така да е еден по нешто. Па би требало, да, и после да идеме еден по 8, не, 18, колку ќе биде, мислам, 18 делено на 3, ма не, Да, Да, па делено на три е еднакво на шест, тоа работи. Да. Ама не, тројката не треба да е таму. Па да не е, окей, нема двојка, чекај. Тогаш тројката валјда во решението. 1 по 15 поделено на 5 еднакво на 3. Чекај, чекај, имаме само пет. Ама не 15, осум имам тука. Ау, има, fuck, my bad. Ова е тешко. Нема нула. Не знам зашто мислам нула. Може осмица да е повторувачки. Не, и тоа пак нигде не ме носи. Да, иначе. Не, не, не може да е повторувачки. Освен ако не е во решението. Не знам. This is rough. Деме што има новија? 90-та се. Nigger. 30 плюс 24, 54. 54 со шо може, ако поделам со 5, шо ќе видам? Не можам да го поделам со 5. Не можеш, 55 ќе биде 11. Поделам со 5, 55. Бега беше ти. Каде да извадам 55? 55. Не знам. Еден, епа, 5 по 11 поделено на 11. Чекај, чекај, чекај. Може да И ќе биде 5. Чекај. Секунда, да. Ова е тешко. Во учеше со брат ми основно, боже. Ајде пробај, има 5, така? Ама има и осмица. Што не пробаш ко едно филер? Многу waste, може да. Сакам корисно. Ај, не може баш филер, мора да е точно сепак. Па добро, да. Не е лесно ни филер да се направи. Добро, ама ако барем за бројки, ако да знаеме кој. Кој бе 5 и 11, не ме проба, добро, мора да има ко некој од, мора едно од тие да е, брат. 5 и 1, да. Пробај, ако нешто ти е ко за тоа, ама ако е едноцифрен воопшто, може ко да напишеш ко 5 по 11, или Мора да е едноцифрен. Па да, 11 по 5, што е 55, и после поделено на 11, тоа ти е 5. Ко реверс, да, само, ама не, не, не. И ќе ти се фати исто како и да е, па да. Не, тоа е 11. Не, не. 55 делено на 5 е 11. Ама кажав 55 поделено на 11. Не можеш да поделиш со 11. Да, може, пошто ќе проба. Oh fuck, sorry. 5 по 5 по 1. Ако има 5 по 1 поделено на 5. Осмица имам тука. Добро, ама ко батали осмицата, ко најбарем. Нема батали осмицата. Ама па да видиме дали има ко, дали е едноцифрен, дали има множење, ко дали шо, не знам. А, мислам дека не. Може да е нешто минус 8 делено, не, ама има множење. Па, по 1. Па, да. Значи, 15 минус 8, ама не, тоа ќе стои, по 1 е 7, 7 немаме. А, 13 минус 8 по 1. По 1 е 5. Да. Тоа валјда решението. Да. Не. Не! Океј, петка немаме. Што? Значи, има 1 и 8? 11, да, 3. А, добро. 11 минус 8 по 1 е еднакво на 3, да. Ајде, солидно. Браво. Колку траеше ова, се ми пишува runtime? Не, пишува? Нека видиме. Значи, да, пишува, пишува. 10 минути до сега. Добро, тоа не е толку. Ова ќе биде долго видео. Колку долго ти треба on average? Нрдл? Да. Па ретко го правам, ама обично помалце, го направив зад завчера у 2. Да, не, fuck. Е, па, sixth sense, gut feeling, intuition, hunch. Валјда. Не ми се свиѓа кога ми ги кажуваш, ама па да. Не, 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 добро, извини. Тоа е точно. Фала ти. Тоа ми е прв пат да погодам connections. Браво. Catfish. Чекај. Не. Што е All Hallows? Значи, catfish, love bomb. Тие звучат на некои како такви гој термини у dating world. Ај, тоа ќе биде колекцијата гој terms. Нешто такво, да, гој terms. И breadcrumb, исто знам дека имам слушнато како breadcrumbing, не знам кој исто е, некој Леле, да, manipulation tactic. Сигурно си иначе во право. А не знам што е било четвртото. Па тоа е А, да бе, ghost. Ама catfish не сум сигурен. Ама catfish е, брат, таков online terminology, гој terms ти викам. Нешто така, сигурно. Пичку матер, брат, bad things to do in modern dating. Гој. Добро. Silent, do not disturb, ring, vibrate. Добро. А што се овие? Armwormer, the others. Нешто ќе биде фонетично, пошто гледаш Armwormer, the others, Air Cairo, All Hallows. Па сите звучат исто. Ко така ко иста интонација си даваат, знаеш. Armwormers, the others, Air Cairo. Што е конекцијата, бе? All Hallows. Ама фонетично е нешто ко за како звучат. Не е фонетично. Phrases whose second words include their first word. А, да, да. Не, знаев дека нешто, ама не е фонетично. Добро, да, реално, ама кај така, ама ко Не. Да. Да. The others немам приметено дека има да у зборот. Океј, значи овдека целта Мора да грешиш, така. Да, значи, ако првово погодам една буква, сум заебал више. Добро. Ама има за враќање, сега ја не го приметив на претходниве обиди. Е, truck. Сите различни букви. Ни една repeating буква не ти текна напред. Па да, добро, окей, не, добро, добро. Ама не. Има еден polyp. Тој ко нешто тумор. И тоа, не, ама и О и И, не, треба како една самогласка, што валјда. Една самогласка, да. Што помали шанси да има. Мир, ти, дали не знам дека правиш од тогаш Wordle, Ајде, тоа ќе направам. Со две Р, не, иначе. Не. Со два Р, со две Р. Аха, вака, да, да. Е, А, не. Undo prior word. Извини. Океј, значи Р-то е тука, Y е тука. Не, Y не е тука, ама е негде. Океј, не, значи не смееме Р, не смееме Y. Добро, добро што не направивме truck. И добро, тоа фрло исто. Значи има, чи шо, имаше Т, така? Океј. Добро. Valid words remaining, што е тоа? Па, што, без овие букви, што колку опции има. Да, океј. Значи, Р е тука, Y е, не знам. Добро, не смееме Р и Y само. Па не, добро би било да открием евентуално што е зборот, така да го избегнем. Добро, нема многу зборови што имаат Р и Y. Fairy, може да е со Р и Y. Иначе имам четири undos. Да, да. Fairy, може би исто со Р и Y, така да. Да, да, ама Р-то не е таму. Како мислиш? Р-то беше у средина. Беше Fairy е Р? Нели Y? А. О, да, бе, упс. Dairy, ко Д Р Р И, и Ferry, Ф Е Р Р Y. Тие не. Не знам дали тоа се зборови. Е, се зборови. Ferry е збор, ferry е траект. фери, ко не самоумно, туку ко трае. Не знам што тоа. Death. Пичко матер. Да го оставам? Зашо да, ау, пичко матер. 303 со малце за четири обиди. Е. Значи, не сме ниту една буква да е точна. Зашо сватив или... Не, абе, смее, ама финтата е на последното да не го решам, а можно е да немам опција освен да го решам. Ако ги зајабам другиве. Значи, ако, чекај, ако има Н и Ипсилон и Р, Р у И Н средина. Има. Значи, има Н, има Р, има Ипсилон. Чекај, Хенри. Тоа не е. Значи, сигурно има Е, значи, Сигурно има само Е, сигурно само има ќе А, избегнувам Е. А, па не, чак, може. Тоа нема да го има. Супер. А, и Н-то не беше тука, значи ќе биде ко Да, Нери, валјда. Ќе биде, да, Нери, ја тоа мислев. Што воопшто е Нери? Не знам. Шо кој е, кај, океј, значи, ипсилонот не беше тука, беше некој поправме. Значи, не е, сигурно е на крај ипсилонот. Чак. Не ми останува доволно. Тешко ми е да. Нешто со Г. Има Р? Имаше Р? Имаше Р. А, да. Може да се повторуваат буквите, ако овие што ги имаме користено сега? Абе има Ау, Н. Да, бе, Н, леле, дали е обратно? Не, не, да. А, пошто Па да. Нема, пошто нема О и У и нема исто така Г. Па да, да го користам на оваа, да не. Можеш gouge, тоа на Е завршува, како gouge. Ама не, сега не, тоа мора да го искористам. Мора да го искористиш? Да. Аха. Има Д? А и откај, како gouge, кога и Г и О и У ги искористиш? Е. Значи мора Н, ама без овие што ги имаме веќе, така? Аха. Тоа е глупо. Nerdy. Не, немој nerdy, сигурно зборот ќе е nerdy, уствари, пошто ко тоа се буквите, па тоа се! Стварно тоа се Да. буквите, тоа е зборот. Тоа е зборот. Значи, Д да ги... Па како шест обиди? Па, кој е? Кои се опциите воопшто? Без nerdy или со Н? Значи, да не користиме Е, Д, Н или Ама да Р. Користиме Н. Или не, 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 не сваѓам. Л немаме користено. И Значи немаме ми А текнува користено. Panty, ама тогаш Ипсилон ќе го открием и тогаш како ќе се снајдам, не. Океј, ама не сваѓам, кога ќе погодиш буква дека има, кога треба да ја користиш после таа буква. Значи, ако погодиш на жолто, треба да ја искористиш, ама на другото место, тоа што си го ставил. Ако имаш зелено, ти е locked in таму. Океј, добро. Ако го погодиш, ако сега погодиме? Ко Н, Ако ја погодиме, заглавена е буквата. Ако погодиме зборот, значи изгубивме. А ако, океј, ако напишеш еден збор со Н, што нема да е зборот, што се дешава? Ништо. А можеш ко ти да го играш без да погодиш една буква, ко не е една буква или ко веќе сега си fucked поради тоа што погоди на жолто? Не, не може вака. Мислам, мора вака, нема доволно букви во азбуката. Ама ко дали може ко сепак да победиме и ако Па сега 117 останати, не ми звучи реалистично и не ми текнува збор кај што Н-то не е таму, nerdy, не. Океј, не смее да е nerdy. Значи, and tree. Ама тоа ти се ко исто ко Тоа се шест букви. Да. Не бе, entry. А, entry? Да. Тоа е многу лошо идеја. Да, најлошо. Пошто ко сите букви ќе ни се откријат за тоа, да. Мислам дека ќе имаме една опција само. Да. Океј, А нема. Чекај, значи, ако пишам panty, то Y го погаѓам, а Н, да. Не, panty не ни можам да пишам дека Н-то е таму. Да. Horny. Х и О искористени. А, упс. И Р не треба да го користиме. Абе, plant. Тоа е добро. Да, тоа е добро. 12 remaining. Возможно е сеа? Да. Брат, со овие букви не ме заебавај, не, ова е ужасно. Океј. О, дали не може да користиме од буквите што веќе ги имаме користено? Чекај да видам дали морам да го искористам. Да, добро. North? Ама не, нема тој. Што ти е, бе? Нема О. Но, значи, чекај, чекај. Само N и Y ни остана. О, не. Oh, no. Дали е возможно? Ќе почнеме со Н, независно од фактот дека најверојатно тоа е. Да. Уствари, не, може да завршиме со Н. Или е nerdy, или е entry, ама кога најверојатно nerdy. Не, не може тоа. А, да, сам да. Nerdy, окей, nerdy. Дали е ова збор? А, да, бе, да. Ма не. Veiny. Ма не. Нема и. Ама не тоа како да го искористам. Значи, ако завршува на Н некој збор и првите три букви се согласки, тоа можно е? Не, со овие букви не. Н. Viron, не знам. Дайрон. Дайрон. Дариан. Дариан. Дархан. Файрен. Не, брат, не. Зайрен. Со X. Дарен. Сон. Never. И сега ќе имам, ќе можам. А! Значи, зборот е nerdy, Да. бидејќи, чеј, да, така може да е nerdy. Да. Да. Возможно ли е ова се? Не знам. Е nerdy, е nerdy, definitivno е nerdy. Ама ова valid words remaining значи дека постојат зборови што не се nerdy. Со овие, Со овие букви. Со овие пререквизити. Пререквизити. Zen. Аха. Zen. Ryzen. Ryzen. Erzen. Од кај то, што би можело тоа да Не знам што е тоа. Извини, шиптарски. Derek? Не бе, не треба ми, да. Може нешто ко Куен. А не. Со У? Да, ама нема, нема, нема нешто. А, Нери па Ниди. Чеј, не, Нери, Ниди. Збори. Ама не, брат, ќе имаш one word. Ако направиш. Абе не, поентата ми беше нема да имам. Ако Нери е збор, тогаш потоа Ниди ќе ми биде опција и нема да биде точно и ќе победам. Fairy. А не, не. Извини. Ако пишам Ниди. Да, тоа е само едно. Да. Fed, не. Fendi. Randy. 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 Само го преврте и да беше ренди збор, пак ќе морав нрди. Да, иначе, да, да. Упс. Тако, апсолутно нема. Упси дейзи. Дали може понатаму да идеш, па ме гори на ногите. Па, барем. Дај ми ги цигарите. Може да ги земам. Врти се коска. Хвала ти, Дарен. Океј. Значи има зборови што не се нерди, ама ги имаат овие букви. Фенди. Фенди. Шо? А, да, не смеем таму, не тоа. Nigger. Who the fuck made this? Има финално камчите што со мене, што имаше ко порано беше на некој натпревар за коцка вртење. Кој? Брат, еден од Струмица, освен што било тоа. Име? Давид. Не знам. Не очекував. Не сум бил на натпревари, ги нема многу луѓе, значи, големи се шансите да знам некој ако бил на натпревар. Има натпревари за вртење коцка? Да, брат. Добро. У 2023 прекинал Македонија, па тогаш не идам, ама Ај, па добро, ова беше од Ама од 12 години, значи тоа беше од 2019, мислам. Тогаш прв пат отидов. Да. А прв пат у Македонија у 2018 имаше, ама ја го пропуштив. Зашо го пропуштив, стварно? Па сум требал да бидам у Facebook група за да бидам информиран или редовно да проверувам на сајтот. Тоа е глупо. Џери, дали го вадиме? Не, мора да е тоа. Мора да има на Хенри. Нема. Не, ништо, ќе мора да се предадеме. Да. Име га. Леле. Oh no, you accidentally wordled. Што курва? Дали пишува? Не, нема да ми каже. А мене ме интересира шо беа другите зборови што го 27 минути видео, ако гледа некој.